Зголемениот минималец мора да резултира и со скалесто покачување на сите останати плати, во спротивно ќе предизвика крак на системот и порамнување, па така голем дел од јавниот сектор ќе се сведе на минимална плата. Синдикатот на работниците од управата и правосудните органи се заканува со штрајкови доколку нема порамнување на сите примања. Како што ќе се зголеми минималната плата со закон за минимална плата, така очекуваме и ние и нашите плати скалесто да пораснат во истиот период. Доколку во соаприлската плата не се покачат скалесто платите, за прв пат, баш ќе повторам, за прв пат во историјата, ние веќе во синдикалните организации дадовме вчера одлука да се одржуваат состаноци. Имаме еден месец да заземеме став какво ќе биде изразот на незадоволството на синдикатот на УПОС. Од синдикатот на УПОС истакнаа дека не може да го разберат, како што велат, незнаењето на владата за начинот на пресметката и исплата на плати на собствените работници. Самата држава како држава, самата влада, воопшто не си ги почитува прво своите закони, второ не ги почитува решенијата за да вработените добијат минимална плата што ги носи ресорното министерство. Уште почудно е што Управата за јавни приходи дозволува МПИН да помине со плата под минимална плата. Вработените, верувате ми, се плашат да тужат. Поготово тие што се на минимална плата. Пошто тие што се на минимална плата од 14.500 свори што земат под минимална плата се на работна екзистенција. Во тие семејства работи еден вработ. Доколку нема скалесто покачување на цела група вработени во администрацијата кои досега беа малку над минималецот, сега тие ќе примаат само минимална плата. Референтите и советниците ќе бидат платени како хигиеничарите и општите работници. Со самото тоа, владата ги омаловажува и понижува работниците, но и го зголемува процентот на вработени кои примаат минимална плата на државно ниво 13,8 на скоро 18%. УПОС предупредува дека државата досега не ги почитувала законите кои самата ги изготвува за 5 до 8 илјади работници и досега сите тие земале минимална плата или 14.500 денари, и тоа наместо 15.200 колку што сега изнесува минималецот.